Горан Трајковски за Делчево и Звонко Пекевски за Берово се новите имиња на кандидати за градоначалници кои ги обелодени СДСМ. Трајковски е актуелен советник во Делчевскиот совет и еден од најгласните критичари на политиките на сегашниот градоначалник Дарко Шехтански, додека Пекевски е вработен во општина Берово во одделението за финансии и буџет. Тој беше кандидат на СДСМ и на претходните избори кога загуби од актуелниот градоначалник Драген Аџински. Ова се новите имиња кои СДСМ ги обелодени. Претходно, партијата во јавноста како свои кандидати ги промовираше Благој Бочварски за Штип, Ивица Димитров за Виница и Јордан Насев за Карбинци. Од друга страна, ВМРО засега нема објавено ниту едно потенцијално кандидатско име за Истокот. Тие веројатно ќе го чекаат последниот ден за тоа. Од изборните комисии потсетуваат дека рокот за поднесување на листите истекува за три дена. Значи, кандидатските листи се затворија за независни кандидати на 4.9.2017, а поднесувањето изминува или завршува на полноќ на 14 септември. До тогаш ОИК, Општинска изборна, ги очекува сите документации, како што е наведено во упатството, закачено на страна на ДИК, Државна изборна комисија, да ни достават соодветни листи. Инаку, заврши собирањето на потписи за независни кандидатури за градоначалници и листи за советници. Во регионот потписи собраа двајца независни градоначалници и шест советнички листи. Независни кандидати за градоначалници има во Зрновци и Пробиштип, а по една листа има во Зрновци, Карбинци, Кочани, Штип и две во Пробиштип.